Зеленски заедно со представници на 13 држави, меѓу кои Христијан Мицковски, се денес на саметот Украина-Југоисточна Европа во Дубровник. Главните точки на саметот се осудата на руската агресија, поддршката за мировниот план на Зеленски, како и членството на Украина во НАТО. Председателот Зеленски и премиерот Пленковиќ го потпишаа договорот за долгорочна соработка меѓу двете земји.